Ljupčo Стојановски Црниот, покајник од криминалната приказна Ејлинг, во која, по негово кажување, и според доказите кои ми ги дава, се исперени околу 100 милиона евра пари украдени од буџет на граѓаните на Република Македонија наназад 20 на години. Ljupčo, како дојдовте во допир со Димитар Тодоровски, собственикот на Ејлинг? Прво сакам на гледачите да се извинам за македонскиот ми е многу слаб, дека у Германија сум живеел многу години, таму завршив школа и све. Затоа, ама мислам дека ќе се разбереме. Затоа прво да се извинам до гледачите за мојот речник македонски, дека за жалост германскиот го зборам подобро од македонскиот. Како дојдовте во допир со Димитар Тодоровски, собственик на Ејлинг? Имав еден другар, познати другар може да се каже, ме однесе у фирмата Ејлинг на Огнен Прица, му беше прво фирмата, и се сретнавме со Диме Ејлинг. Влеговме кај него у канцеларија, седнавме нарача кафе таму, ми праша шо ќе пиеме, лево, десно, и ме праша дали сакам да соработувам со него. Ја викам на кој основ, како да соработуваме, викам мене ми треба човек што треба да ми набави луѓе да отворат фирми, ама да не са од Скопје. Од каде беа? Па 80% беа од Делчево, Штип, натака, вика, ако имаш таму познати, ја му кажав дека имам братучети многу у Штип. Колку вкупно луѓе мобилизиравте? Па ја само мобилизирав едно 20, а комплет беа на ке 150. 150 луѓе или? 150 луѓе што отворија фирми за Диме Ејлинг да соработуваат со него. Зашто служат тие фирми? Тие фирми служија највише да се пушта на нив пари, они да префрлуваат на други сметки, така да може да ја опере и обели неговата крадена роба, да може од буџетот да шмука доволно пари, у смисла тоа функционира, он пушта на една фирма, нарачува роба, тој другиот посредникот на друга фирма, а роба никаква нема, све се работи со фиктивни фактури. Ги носевте во централен регистар? Ги однесовме прво, тоа да го објаснам, ги однесовме у централен регистар фирма да им отвориме на сите. Тоа Диме го плаќаше све, сите давачки ги плаќаше Диме да им отвориме фирма на сите. Послем тоа, ги носев у фирма Ејлинг да удрат на бланко листови, печати, подписи, што требаше, како он ке кажеше, со неговата книговодителка, Билјана се вика, а за фактурите што ги правише послем тоа, се вика Горан, тој му е шефче у фирмата, он ми објаснуваше што треба тие све да направат со печати, подписи, све, и да им се остави тоа бланко. Се враќаат дома? Послем се враќаат дома. Што добиваа за возврат? Послем кога Диме пушта пари на сметка, ја им се јавувам да дојдат за Скопје, да може да ги подигнат од некоја банка, Така? или ова беше, се извинувам, Сокшо беше, да ги подигнат парите, да ми ги дадат на мене, ја тие пари ги носам у фирма Ејлинг. Фирма Ејлинг и ми сплаќа на нив 1%, И си заминуваат дома? и си заминуваат. Никаков контакт немаат ни со роба, ни со фактурите, тоа све се средува кај него у фирмата. Они го прават тоа све, си имаат механизам како си го прават тоа све. Што се случуваше со тие луѓе откако ќе завршеше постапката со нив или соработката? После година дена мора да се одновува. Друг човек да се најде. Кога ќе пројде годината, ако го не го викнат у организиран криминал или не, добро е пројдено. Ако го викнат, мора да потврди дека имало роба. Ако не потврди, тогаш може да заглави, никој нема да му помогне. Така тие народ се умака, немаат пари, тие затоа и прифатили, они не ни знаева за таа цела работа. Заглавија ли луѓе во затвор? Многу народ заглавија у затвор, некој умре, па многу останава болни. Останавме уште
Ја останав што не отидов у затвор, за среќа. Другите скоро сите отидоа кој у затвор, кој у гроб. Така си ги реши на брзо, си ги реши брзо, кој му пречеше, си ги решава брзо. Расправаше ли ти лично со Димитар за судбината на овие луѓе? Многу Го пати, прашуваше ли и што ти кажа за овие настрадани луѓе? многу пати му кажав, како ми кажа, дека све е сигурно и ништо не може со луѓето да се деси. Нели рече дека имаш фонд кај што си плаќаш на судството, јавното обвинителство, МВР, финанса и сите институции. Што се деси ова? Бате има некојаш губитак и добитак, тие се губитници, јас сум у добитак и тука често почнавме да се караме, ама неговото мото беше никој ништо не може да ми направи, само можат тие да заглават ако не си чутат. Минатата година се обидавте да свртите јавноста на ваша страна со обид за палење на джипот на партнерот на Димитар, Ивановски мислам се викаше. Беше прикажано дека сте незадоволени од неисплатени плати. Како заврши на суд таа работа? Тоа за платите прво беше лага на суд, бев точно наместен и од јавното обвинителство, бев наместен што? Ме убедија, ако не го потпишам обвинениот акт, што целиот случај што се деси пред Елинг, Збориме за обвинителен акт за палење на джип. точно тоа. Затоа се извинив и на гледачите дека има малку проблеми со македонскиот речник. Кога ме викна во јавното обвинителство за случајот, тоа што се деси, јавната обвинителка Тајна Трајчева беше, Ивана Трајчева. Ивана. Добро. Ивана. Не, Тајна Трајчева, Добро. Ивана е другата за КОК 137, тој е друг Се случај. извинувам јас. Ја, ние збориме за джипот. Кога ме викна, ми даде еден обвинениен акт што ја викам ова ништо не е точно, што е ова. Или ќе го потпишеш, или нема судење да имаш и пасошот нема да ти го вратиме, што знаева дека сум болен, дека имав у Германија ланската година операција на срцето. Дали е точно дека тогаш сте испрашани без присуство на адвокат? Да. Ниеден документ ја немам и кога ме испрашувале ни у судот, ни на судењето, ни у јавното обвинителство, нигде ја ништо немам, никаков документ. Каква пресуда добивте за палењето на джипот? Условно 2 години на 5 години затвор со тоа да платам целата штета што е на джипот направена, судските трошкови на мојата адвокатка, трошковите не знам и сите судски трошкови што се, Збориме за адвокатка која добивте кога По службена должност. кога дојдовте на процес, така? да, што ме убеди да го признаам обвинениот акт, ако пресудењето, се извинам уште еднаш, пресудењето влезе 5 минути унутра кај судиката и јавната обвинителка, се врати назад, вика се договорив све. Ако го признаеш обвинениот акт, дека Ако признаеш дело, делото, ја викам делото сум го признал, ама тоа што е у актот не е све точно. Ако го признаеш дека све е точно и ништо не прашуваш и чутиш, ќе си добиеш условно. И ќе ти се врати под хитно пасошо да можеш да се замениш во Германија, дека сите знаева дека мојата екзистенција е во Германија. што се случи по пресудата? После пресудата, 10 или 15 дена ми доваѓа дека јавното обвинителство дала жалба против одлуката на судиката зошто ми се дало условно. И тоа е уште во процес. У процес, а прашувам мојата адвокатка зошто ми кажа дека условното никој нема да е жалба. Па наводно Елинг Диме отишол у јавното обвинителство, удрил притисак до шефот да морала јавната обвинителка да удри жалба против пресудата, условната пресуда што ми ја дадува. Дали беше тоа иницијална каписла да ви пукне филмот и да инсистирате на завршување на судскиот процес за перење пари, за данъчно затојување и за злосторничко здружување? Збориме за 131 Ког 131, да.
Целата работа беше тоа, беа сите нервозни дека го објавив често, дека е тоа корумпирано све, дека за тој случај жена умре од нервози, што е главен сведок да го докаже целиот случај, што беше и оштетена, што остави 3 деца, сирачина, ама тоа никој не ги занима. Во тој предмет сте обвинети 5 минути. 4, 5, да. 5. Злосторничкото изражување е апсолутно застарено. Да, тоа го застарила, дека тоа го знаеше Диме дека ќе го застари, дека имаше фонд и таму да плаќа. Дали имате докази вие за фирмите кои се спомнуваат во обвинителниот акт? Да. Тие сите и поднесов и молба до вас спречување за антикорупција, исто поднесов да се испитат. Мислам дека не знам како се викаше заменикот таму, мислам дека Владо, после моја упорности, после 10 пати идење да го прашам што се десило со мојата барење што го поднесов, еве може и да се види на кај која дата, Добро. некако ме прима. Саат време пишуваа со неговата колешка, на крај ми вика, да ти кажам нешто, откажеш од оваа работа, у антикорупција што е надлежна за све, откаже се, вика, ние не можеме против тој човек да име ништо да направиме, вика, што да пробаме, ќе се укучат работите, негде ќе залетат у фиоки. Кој судија го води предметот 131/15? Кој судија? Горан Бошевски, а беше јавна обвинителка прво Лидија Раичевиќ, а после тоа се смени, дојде Ивана Трајчева. Што се случува на процесот? Колку рочишта се закажани? Па, ја мислам едно скоро 40, од тие 40, 2 пати дали беше на рочиште Лидија Раичевиќ прво, после аз не знам зашто она више не беше, Добре. па и го дадоа делото на Ивана Трајчева, она ќе дојдеше, ама судијата или адвокат некој од другата страна не е тука и само се одложуваше и се чекаше да застаре злосторско одружување, да застаре, да остане данокот, дека Диме со таа намера му рекле: ако тоа застаре, ти си го вратил данокот и нема да одговараш ништо за тој случај. И он идеше на тоа, за тоа го влечева 10 години овој случај. Дали вие лично сте спремни да си понесете кривична одговорност за тој предмет? Да, да. Ама инсистирате да Инсистирам се заврши? и да се заврши и другите што са исто у овој случај, што са сите виновни, сите да си одговараме. Што се случи за време на предистрагите за овој предмет? Што е со полициски службеници? Што е со со инспектори од УЈП? Дали вршаа контроли? Мене еднаш ме викнава за овој случај, тоа беше 2009 до 2010 како што дознав сме имале пин мерки. После тоа имаше еден службеник таму у МВР, таму Љупчо Момировски, ме викна еднаш така у кисела вода у еден кафе 6 тројка. Почнавме муабе да правиме, вика, слушај, вика, ова вака заборај го, вика, ова ле. Ја викам, ова не е МВР, бе, ова е кафе, зашто сме ме викнале? Ја по моје мислам дека Диме го натерал и од тогаш никој ништо не прашал за ова дело. Само дознав дека чекале, тоа гарантирам дека чекале што првата оштетена, што е највише оштетена, што е излажена, можам да кажам и од мене и од Пеце Трајковски, што работи на Битпазар у амбулантата, Диме, другите, знаева дека жената има рак и чекава, судството чекаше да умре жената, па да почне со судењето. Дека главниот сведок го нема. Кога нема главниот сведок, лесно е. Ви благодарам за разговорот. Ви благодарам ја и се извинувам за малку за мојот израз македонски. Се ја у странство сум живеел, не сум така, не сум никогаш пред медиумите или вака да изјавувам нешто, ама у секоја доба сум спремен
идам у јавното обвинителство, што сум бил. Ни сакаат ни да ме примаат, ни сакаат ни да разговараат. Целиот цел им е да ме држат така у шах, да ми го држат пасошот. Знаат дека финансиски не сум толку мојкен, да заминам за странство, дека таму ми е мене, си живеаме таму. Не знам до каде ќе дојде работата, ама у секоја доба сум и за многу други криминални работи, да докажам и за народ што беа у затвор, како умрева, ама јавното обвинителство не ќе да ме викне како сведок. Па да го Мислам дека е доволно за оваа прилика да Има и настава, да. да застанеме тука. Ви благодарам, господин И јас на Божиновски. вас.